Американскиот State Department ги отфрлика космешни обвинувањата од турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган дека сојузничките сили предводени од Соединетите Држави ги поддржуваат терористичките групи во Сирија, вклучувајќи ја и Исламската Држава. Портпаролот на State Departmentот Марк Тонер изјави дека нема никаква основа за ваквите наводи на Ердоган. Мислам тоа е смешно, рече тој додавајќи. You know, to lead those efforts, and Turkey's playing a part, and we have constant dialogue and discussion with Turkey about how we can better leverage both of our efforts. Дова дојде откако турскиот председател Ердоган изјави дека имал докази оти коалицијските сили предводени од Соединетите Држави им даваат поддршка на терористичките групи, вклучувајќи ги и милитантите на Исламската Држава и некои курдски милитантни групи. Коалицион гуштери шо анда вердиклери сөзу maalesef tutmuyorlar. Verilen söz farklıydı ama şu anda farklı konumdalar. Öyle olsa da olmasa da biz şu anda yolumuza kararlı bir şekilde devam ediyoruz, devam edeceğiz. Çıkılan bu yoldan geri dönmemiz mümkün değil. Ердоган пред два дена побара од членките на западните коалициски сили да обезбедат воздушна помош за турските сили обколени во сиријскиот град Албаб, кој е под контрола на милитантите на Исламската Држава. Бутовниците поддржани од Турција веќе неколку недели го имаат обседнат овој град со цел да го освојат. Со иста намера се и курдските бутовници, а тоа сака да го спречи Турција. Таа страхува дека со тоа курдите ќе преземат контрола на поголемиот дел од границата со Сирија. Тоа, како што се наведува во Анкара, би можело да го потикне сепаратизмот на курдите во Турција. Портпаролот на State Departmentот Тонер изјави дека Вашингтон ја поддржува турската офанзива, но и оти се обидува да биде чувствителен во конфликтот меѓу различните страни при обидот за искоренување на Исламската Држава. We're in dialogue with them about possible next steps we can take in terms of Albania. Турската армија соопшти дека нејзини борбени авиони презеле акции врз стотици цели на Исламската Држава во изминативе недели. Инаку Турција, Русија и Иран деновиве во Москва соопштија дека биле подготвени да помогнат во постигнувањето мировен договор за Сирија.